Ете, почитувани, тоа е ВМРО. Нема повисок и достоинствен доход за земјоделците. Земјоделците, луѓето кои работат од утро до мрак на нива, во фарма, се понижени, осиромашени токму од оваа власт. Ветуваа инвестиции од стотици милиони евра во хидросистеми и модерни системи за наводнување, капка по капка. Ништо нема. Капиталните проекти во водостопанството се целосно стопирани. Нема зголемен сточен фонд. Сточарството во Македонија е пред тотално изумирање. Фармите масовно се затвараат поради скапата сточна храна и ниската откупна цена на млекото. Нема неповратни финансиски средства за младите земјоделци. Нема нови откупни центри. Нема максимално искористување на европските фондови. Напротив, ВМРО не посрамоти пред Европската Унија со скандалозниот криминал со ИПАРД 3, ни блокираа пари заради тоа што оваа криминална власт посегна по европските пари. Ете, почитувани, тоа е ВМРО.